Локалната власт со извештај за сработиното во соработка со централната власт за последните 4 години во Делчево. Со ова општината е претворена во подобро место за живење, истакна Бочварски. Тој додаде дека во Делчево нема регионален пат кој до сега не е рехабилитиран. Денеска се изврши увид во градежните активности на улицата Отце Николов. Централната власт заедно со локалната самоуправа, предводена од градоначалникот, заеднички успеавме општината да ја претвориме во подобро место за живење за сите граѓани. Ветувањата што ги даваме, ги исполнуваме. Во Делчево нема регионален пат кој што не го рехабилитиравме. Целосно го рехабилитиравме патниот правец од Кочани до Делчево, потоа од Делчево до Пехчево и понатаму патот до Звегор. Целосно исто така го рехабилитиравме и транзитот низ Делчево, а тоа е главната улица која што поминува низ централното градско подрачје. Сега заедно со општината приоритет ставивме и на реконструкцијата на локалните улици и патишта во градовите, со тоа што инвестираме 30 милиони денари и со тоа се реконструираат 4 многу важни улици во градот. Улицата Орце Николов, Скопска и дел од улицата Острец и секако локалниот пат од Делчево кон село Тработивиште. Се што е планирано во изминатиот период денеска е веќе реализирано, кажа кандидатот за градоначалник од СДСМ Горан Трајковски. Делчево доби, како никогаш досега, неповратни 790.000 евра за реконструкција на дел од улиците во Делчево и на изградба на еден локален пат Делчево-Тработивиште. Така да, вкупната должина која што се градат и реконструираат улиците во Делчево е 6,1 километар. Конкретно, на местото каде што сега се наоѓаме, се реконструираат две улици, тоа се Скопска и Орце Николов. По завршувањето на активностите на улица Отце Николов ќе продолжат градежните активности на улица Острец, каде што треба да се изработи една делница и проширување на коловозот, додаде Трајковски.